Синоќа беше отворено 21-то коло од втората футсал лига на Македонија со мечот меѓу Јувентус и Равој Балкан, кој заврши со триумф за домашниот тим од 12-11. На овој натпревар беа постигнати фантастични 23 погодоци, од кои осум во првиот дел од натпреварот. Победата беше повеќе од важна за Јувентус Серава, кој се бори за враќање во првата футсал лига на Македонија. Мустава постигна хетрик за домашниот тим, двојни стрелци беа Алиевиќ и Шебани, како и Аџами. По еден гол постигна Османи, Мамут и Бајрам. За гостинската екипа, Алии постигна четири погодоци, Николовски и Реџеп по два гола, а по еден гол запиша Азири, Герос и Барџовски. Лидер на табелата е Проект со 54 бодови, втор е Корап со 47 бодови на своето конто, а пак Јувентус Серава е трет со 46 бодови на своето конто. Овие три екипи ќе се борат за првите две места кои водат во фудбалската елита. Овие три екипи ќе се борат за првите две места кои водат кон елитата. Вклучувајќи го и 21-то коло кое ќе треба да се комплетира претстојниот викенд, до крајот од сезоната остануваат уште шест кола.